Potřeba navarni silno a zastane v podovej na dvoži, nejakot? Thank you too. Mislám, nekaj go gledam, veď je hotelo, tako nas... Dobro utro na site i dobrodojdovte v novo video, vo koje štopatuvame so tačeto. Dnes započúvame na nová túra, nová poviekednevná túra a dnes je ináče 12. oktobri. Sadot je 7.40, sega se upatúvame kon graničnúť pri Minmedžitlia. A za dnes, ako prv den nová poviekednevná túra, ke odíme malku patamu od Kavala. Prgáme od Bitola, kon lerim pokraj lerim vrvíme, pokraj voden, pokraj solun, kon Kavala. Ja zaminúvam i Kavala i stigáme vo mesto to kolimo toti, nešto taká se vika. Kade ešte imam rezervirano hotel. Medju toho prvo sega nije za cel da odíme da vlezíme vo Grcija. Веќе се наближуваме на границата помеѓу Македонија и Грција, тука сме сега право да го поминиме пунктот на Македонија. Забележувам, нема многу коли, само две коли се, иако е продолжен викенд, што е одлично. И влегов во Грција, сега да возиме, можиме комотно, немаме па веќе застанување на граници, барем не денес. Времето денес е многу пријатно, не е нити ладно, нити жешко, иако е облачно, не очекувам да врни, туку очекувам да има сега магла која ќе поминуваме покрај Кајлар и бидејќи гледам дека облаците се доста ниски. Садот е 9.40, 2 часа возен и аз ќе направам првата пауза за денес и општо за ова патување. Дува иначе многу, ми ја во страна дува и кацигата ми ја истерува, да речем, ја трука во страна. И малце сила користам да ја одражам кацигата во правец, но тоа е тоа, убаво е пријатно, почнува малце да зажежува така, но сепак убаво е за возење, не е некое време за потење. Завршив јас паузата, се наоѓаме на 40 километри од градот Солун. Може би и помалку од 40, следна пауза ќе ми биде покрај Егејското море помеѓу Солун и Кавала. Сме на влезот од Солун, нормално дека ќе нема да влеземе во Солун, туку лево ќе одиме тука покрај Солун. А како што наближував до Солун, се повеќе и повеќе се засилуваа ветровите. И веќе не знам колку можете да го забележите, ама семафорот се треси горе од ветерот. А јас чекам да светни зелено. Пати, дошт, чисто само колку мотора да ми го извал па, што па се едно. Одев натаму, почна да врни, прво да сече, после засиле, баги, јас немам уште кишно клајано, и јас се сеќавам овој на двожњако го видов и само завртив налево круг и се вратив тука да поседам. Една пауза тука ќе направам, па да размислувам кишно дали да го клавам, но како што гледав прогнозата, нема многу нешто да врни така да може и нема потреба. По-паметно е да го почекам, може. И одлучив да не одам по тој патот по крај море и онака малце километри беа. А до местото каде што одам единствениот пат по крај море беше тој, бидејќи нема многу возење, тука нема многу некои убави патишта за возење по крај море. Така да сега продолжувам директно по магистралниот пат кон местото каде што ќе пренокилам. Јас морам да турам бензин, а по автопадот каде што возев не видов нигде бензинска станица, така да... Здраво! Колку? 70. Thank you. Thank you too.
Can you take this, please? Морав патарина да платам за да се исклучам од автопатот. Сега да одиме бензинската, треба да е на 1 км од тука. Тури в бензин 16 литри ме фатија 28 евра. Или околу 1800 денари за 16 литри бензин. Почна да врни силно, ја застанав под овој надвожњакот и помина малце време, јакото помина, сега веќе росе, ги гледам и малце планините во далечините, што значи дека престана дождот. Денес малце повеќе во автопати возење во прави патишта ми помина денот, но така и очакував, искрено немав некои големи очекувања за патот до тука, но од утре почнува веќе интересното. Имам јас уште 50 км, сатот е колку е по-македонски, 1.5, зато и не се бзав, многу чекав да преврни, да не го клавам кишното за малце. И преврна, сега мислам дека можеме да одиме. Пристигнувам во градчето Комотини, сум на самиот влез од градчето и сега одам да го најдам хотелот, каде што ќе престојувам. Градчето е мало, не е ни по крај море, туку е поке, да речам, на некои 20 км одалечено од брегот. Ке видиме да се сместам во хотелот и ке прошетам јас малку, ке јадам, негде ке седнам. GPS-от вели дека само право треба да одам за да стигнам до хотелот. А селото иначе не ви кажав, се вика Комотини. Градчето се вика Комотини. Еве еден кафичка кој би можел да седна, само да не го запарам. Кој е? А има, гледам и за јадење, гира такви работи, ќе јадам гиро нешто. Тука треба да завртиме лево и хотелот треба да е, веднаш кога ќе завртиме лево, хотелот треба да е од десната страна. Мислам дека го гледам веќе хотелот, тука на сликите што гледа. Треба да е кај колите паркирани десно. Само од каде да завртам. Да, Олимпус хотел. Да завртам јас. И толку сум глуп, так го сгреша вртењето, можам и од тук. Собава ја платив 47 евра, за една вечер беше на ефтината, што беше тука достапна слабонно. Скапо е, ама тоа е тоа. Ова ми е креветот, јас веќе си се раскомотувам тука. Овде е за капење, купатилото, само тоа, и башка тука е тоалетот, да речам. Има крпи, има вага, ало не ја видам. Вага дори има и сеф има. Така да, сега да се искапам и ќе излезам да каснам нешто негде.
јадев едно гиро, го платив 4 евра. Потоа бев кафе пиев, макијато 3 евра. Не е баш ефтино, гирото добро тука негде, меѓутоа макијатото е некако скапо. Утре веќе започнува интересниот дел од ова патување. Така да, доколку ви се допадна видео, да притиснете лайк. И доколку веќе се немате, притиснете subscribe со цел да бидете известени кога ќе објавам некое следно видео. А до тогаш останете поздравени и чувајте се.